За Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот и се разбира на Факултетот за безбедност, со кој што заеднички ја спроведуваме оваа превентивна кампања. Веќе сте информирани дека Министерството за внатрешни работи постојано работи превентивно, но и во репресивниот дел со санкционирање на оние учесници во сообраќајот кои сѐ уште не ги почитуваат правилата за да имаме побезбеден сообраќај. Токму нашите активности со нашите партнери придонесоа да имаме добри резултати, односно намалување на бројката на жртви во сообраќајни несреќи. Имено во првото тримесечие имаме 18 жртви, што е споредено со минатата година за 10 помалку, затоа што минатата година имавме 28 жртви во првото тримесечие. Што се однесува пак конкретно до месец март, имаме четири жртви на сообраќајниците, споредено со минатата година, тоа е за четири пати помалку, затоа што минатата година имавме 16 жртви во сообраќајот. Но за нас и една жртва е многу и затоа интензивно продолжуваме и со овие превентивни кампањи, но и со репресивните, односно со санкционирање на оние што не ги почитуваат правилата, за да имаме што е можно побезбеден сообраќај. Ви благодарам.